нема да должам многу. Благодарам на репликата. Сметам дека има уште говорници, така да не сакам премногу да пречам. Колешка Лолита, со цела почит, би требало да живееме во реалноста. Сега презентиравте броеви кои што се како извадок од еден концепт. Значи, ако го гледате студентскиот стандард, треба да го гледате од година во година. Ако од 19-та до 20-та година е намален за 27,5%, понатаму зголемување за 10% во 21-та година во однос на 20-та, ќе отсликува зголемување, меѓутоа дали е тоа реалност? Колеги, половина и повеќе од нас сме родители. Имаме деца во оваа држава и треба да бидеме реални. Тргнете политиката настрана, да не се пребиваме со броеви. Ако на студентите имаме можност, им дадеме подобри услови за живот и 160 денари за оброк, зошто е тоа толку конфликтно? Зошто на одредени други подточки од буџетот може да ставаме милионски суми и да се играме црвено, жолто, зелено, да гласаме, а не може да им помогнеме на нашите деца, нашите студенти? Ке ве молам да не продолжуваме со игранката на броеви. Ви благодарам.